Обично животот на тие што се искусни во филмот прво вика трипни, па после кажи оп. Но сум нестрекен кој ќе слушнам пред филмот да почне, нека некој сега ќе одиме во Кан, не знам, Оскар ќе освоиме. Формула се направи добар филм нема, да имала таква формула, кој би ја патентирал. Меѓутоа, што може продуцент да направи? Продуцент може да направи да го спреми филмот максимално добро, честно и макотрпно да работи, да се труди да се она што е некој продакшн валју, некоја продукцијска вредност, да му овозможи на директорот на фотографија, на режисерот и на глумците нормално, да го има тоа и во целиот тој навиден хаос да ја знае, да ја води работата и да ја држи во раци. Многу уживам овој, без разлика колку е напорно, значи сами знаете дека пари во Македонија за филм има, има некои други работи кои сега не е тука да земе да разговараме, тешко е да се направи филм во Македонија.